70-тина стечајни работници денеска ги добија решенијата од Агенцијата за вработување за паричен надоместок. Ова е првата група чие решенија добија позитивен одговор од агенцијата, откаде велат дека до нив пристигнале околу 1000 барања. Денеска околу 70 лица се стекнаа со позитивни решенија, но морам да наведам дека ова не е конечната бројка, значи сѐ уште е во постапка, сѐ уште се изработуваат решенија, така да и понатака ќе имаме и други позитивни решенија. Значи сите барања што се поднесени, ги има повеќе, ќе се разгледаат и доколку се исполнуваат петте наведени услови во законот, ќе се стекнат со позитивни решенија, односно со паричен надомест, материјално обезбедување по основ на паричен надомест. Задоволство од добиените решенија изразија и стечајните работници, кои денеска во најголем број беа од агрокомбинатот Лозар. Ова решение значи дека по 7000 динара ќе примаме парички надоместок, како тоа да го наречеме, и до пензионирање. Живот. Живот, гаранција. Ние не сме без ич, ама ова е една гаранција. Има луѓе, видиш, на штаки, не дај Боже, здравје, ќе пропадне. Тешко ќе се живее, а ова е гаранција. Конечно се сетија и за нас после 10 години чекање. Да земеме и ние, да опстанеме, да живееме донекаде. Од Агенцијата за вработување напоменуваат дека позитивен одговор ќе добијат решенијата кои ги исполнуваат петте наведени услови. Петте услови, значи, првен треба фирмата да биде државна сопственост, значи државата да има 51% најмалку од акциите. 2013 да е престанат работниот однос, 25 години минимално да има стаж, основот на престанок да е стечај, ликвидација или технолошки вишок, истек на определено исто така влегува, и да е корисник на паричен надомест во периодот од 7 април 2000 година. Од агенцијата очекуваат во престојниот период бројот на позитивните решенија да се зголемува, со оглед на бројот на стечајни работници од општината и околината кои доаѓаат од претпријатија кои ги исполнуваат наведените услови.